Новиот бран на ВМРО-ДПМН зафати и двајца директори од источниот регионот, кој едниот од Берово, а вториот од Чешиново-Облешево. Од директорските позиции заминуваат директорот на водостопанство Берово и директорот на јавното предпријатие за комунални дејности Чешиново-Облешево. На нивни места ќе се постават нови директори, се со цел на уште подобри резултати во континуираните реформи. Кадровски промени ќе има и во Агенцијата за катастер Водимир Хисар, во јавното комунално предпријатие во Градско и Василево. Се менуваат директорите и на јавното предпријатие Водовод Скопје, раководителите на Фондот за здравство и Шумска полиција во Струмица, како и директорот на Агенцијата за вработување во Велес.